Dobro večer. Ja sam vas Keftov, ovo je mi svjetovo centar na kanal 5 televizije. Vi ste na vistinsko to mjesto, počitovani gledači. Vidiki vi imate pravo da je znajete vistinata. Pred nešto povijek od jedan mjesec od ovde, od manu, svjesno ili nesvjesno, već je otvoren toj proces na možna rehabilitacija na Venko Markovski. Tuka v Makedonska akademija na nauke i umjetnosti te denes potpolno vrije, vidjeti je postat golemi raznoglasje tokmo okolo toj proces. Da li zaslužio čovjek od koji na kraju to na svoj život se deklarira će kao Bugarin da bide rehabilitiran? Da li vi smetate da Venko Markovski treba da bide rehabilitiran? Рековме тоа е спомнато во книгата на Сраделов, кој во моментот е претсател на Ману, тоа му дава една поголема тежина на целиот тој процес. Бидејќи едно е Јаско Васко Ефтов да поборам нешто или некој друг граѓанин на државата, друго е тоа да го побора претседателот на Ману, на највисоката научна институција во оваа држава. И тоа му дава апсолутно многу голема тежина на целиот тој процес. Венко е пример од нашата понова историја на еден човек што доброволно се одрекол од своето потекло, од своите национални корени. Се одродил од македонскиот народ. Се одродил и јас го употребив тој збор родоостапник. И ја ако тоа го напишав уникатен пример на еден од жестоките облици на родоостапништво, бидејќи тој се обиде се да нагира што потекнува од негово перо. Што е најинтересно, од овде, од ова врвна институција на Македонија, МАНУ, Македонската академија на науки и уметности, на некој начин се отвори тој нов обрач и нов циклус на преиспитување на улогата на Венко Марковски во македонската литература и историја. Знаете, па тоа не би рекол дека целокупната МАНУ е вклучена во тоа. Еден дел. Во тоа се вклучи они кои сакат да направат известна ревизија на нашата литературна историја. А тоа му дава тежина на целиот процес, бидејќи сепак кога се каже МАНУ, академијата, народот тоа го доживува поприлично сериозно. Се согласувам, меѓутоа и овде работат и живеат живи луѓе, знаете, со своји квалитети, но и со своите слабости. Знаете, ова што велите вие, што се сака со тоа? Па не може, знаете, треба едно да се свати, не само во МАН, него од оздола, од основно школа, па до МАН, дека некоја нова политичка конјуктура, тие конјуктури се менуваат, час една, час друга, час трета, не знаеме утре која ќе мине. Не може радикални промени во оценките да донесе за одредени творци. Денес е 18 март, 12 часот и 30 минути. Имаме закажено интервју со претседателот на МАН, господинот Ѓорги Сраделов. Интервјуто е откажено поради негово барање, поради наводни здравствени причини. Имавме само три прашања до претседателот на МАН, господинот Сраделов. Прво, зошто бара рехабилитација на Венко Марковски? Дали има некакви лични мотиви и дали може би учествувал во тој процес на харанга против него како одредени крунски сведоци во тој процес некаде пред 30-тина години? Како второ, во кој правец се води и ја води МАНУ, бидејќи ова е на некој начин трета одредена грешка во чекори на МАНУ во последните 7 до 8 години, како прво беше таа идеја за размена на територии, подоцна дојде тој процес кај што дел од МАНУ влезе во таа структура на антиквизација на Република Македонија, преведување на каменот од Розета и одредени форми на промоција на целиот проект токму од овде, од луѓе од МАНУ, и сега доаѓа ова трета фаза на можна рехабилитација на Венко Марковски. За жал, на сите ти отворени прашања и дилеми ни не добивме денеска одговор од претседателот на МАНУ, господинот Ѓорги Сраделов, бидејќи во негов обичај, во стилот на одредени политички опортунисти, секогаш кога треба да даде одредени одговори на прашањата зашто вака се движи МАНУ, човекот одбегнува да се соочи со македонската јавност. Сте го прашале ли вие Сраделов, е први отварате ова тема, користите цитати од книгата на Сраделов. Сте го запрашали зашто ја отвара таа тема за можно рехабилитирање на Венко Марковски или давање на одредена позиција и титула на основоположник на македонската поезија? Многу ме навела дека всушност Ѓорги Сраделов сака некоја дамка од својата совест и биографија да исчисти, бидејќи бил можеби еден од клучните крунски сведоци во тој процес на денунцијација на Венко Марковски. Од она што го видов јас во документите, тој нема таква улога, меѓутоа зборуваме за Сраделов. Господин Сраделов нема таква улога на денунцијација, затоа што тој во тој период дури има и
доста проблеми во врска со тоа. Факт е тоа дека во одреден, во клучен момент за македонското исчистување, на затемнувањата на разните замрачувања во нашата историја, тој собра храброст во основоположниците на македонската книжевност, конечно да го стави Венко Марковиќ, кој што му припаѓа тоа место како автор. Сега може да се зборува за другата негова страна на личноста како политика, меѓутоа тој 1938 објавува својата книга Огенот, потоа објавува во истата година и Народни бигори. Значи една година пред Кочо Рацин. Добро, како вие го доживувате Венко Марковски, ко македонец или ко бугарин? Па тој до 65-та година воопшто не спомнува дека е бугарин. Клучната дилема е тука дали Венко Марковски заслужува да биде рехабилитиран, дали заслужува тие литературни читанки учебници да биде ставен на исто место со Кочо Рацин и Блаже Коневски, и дали на крајот на криштата заслужува нашите деца и нашите внуци да учат дека Венко Марковски е еден од основоположниците на македонската литература. Што значи тоа дека Венко не треба да се признае дека има објавено 20 книги на македонски јазик, дека треба да биде избришен од сите учебници? Треба се каже дека не смее да постои како основоположник на друштво на писателите на Македонија. Јас сметам дека треба да се објават книгите, меѓутоа тој човек апсолутно не би сакал да се смета дека основоположник на македонската литература и култура, бидејќи човекот се откажа од македонскиот народ. Јас не можам да рехабилитираме поезијата, јас не можам никого насила да терам се чувствува македонец. Апсолутно, јас согласувам со тоа. Хајде да го рехабилитираме Јован. Ајде да рехабилитираме Ванчо Михалов, и тој се бори за Македонија. Не станува збор за таква рехабилитација, станува збор за тоа дека треба да се рехабилитира неговото творештво, да се признае дека неговите книги се објавени 1938 година, една година пред книгата на Кочо Рацин, и заедно со Кочо Рацин тој како историски книжен историски факт треба да остане во македонската историја. Господине Минески, до 65-та година се објавуваат неговите книги. Не, значи ке татко ми дома наоѓаме книги на Венко Марковски. Да, па што? По домашна библиотека. Значи никој не може забранувал него тие книги. После неговото преговување во Бугарија, после тоа човекот се декларираше дека е бугарин, па нема да очекувате дека не некој кој плюка по сопствениот народ и нација, некој ќе му објавува книги во Македонија. Па ние не сме толку улови, са ние можеме правиме некои грешки во чекорима, па до толку не сме улови да не можеме се штитиме. Ама го објавував Ангелко Крстич, кој се изјасни како србин. Зошто не беше тоа проблем? Го објавиме Стојан Христов, дури го примивме за почесен член на Македонската академија, а тој во десетина своји книги кажува дека е бугарин. Кој е всушност Венко Марковски? Дали тој всушност се испишува една од најголемите трагедии во македонската понова историја, или човекот може би ја испишува таа најголема предавничка страница во македонската литература? Може ли тука на почеток да дефинираме една работа? Што е Венко Марковски? Македонец или бугарин? Македонец во секој случај. Македонец, бидејќи Венко Марковски е еден од борците кој се борел за слободата на Македонија, како партизан, бил член на иницијативниот одбор за формирањето на АСНОМ, деклариран македонец кој прв напишал стихови на македонски јазик во македонската современа книжевност и литература. Меѓу трагедија и предаство, кај би го дефинирале? Па не, видите, не може тоа трагедија. Трагедијата не значи и предаство. Ја би зборал за трагедијата на Ченто, ама Ченто не сте на предавник. Ово е сосема друга работа. Трагедијата не е услова предаството? Нормално. Трагедијата не е услова предаството. Тоа човекот е на другата страна. Има трагика, и него уште во текот на НОП, дека има такво некоја носталгично чувство кон бугарите. Сум слушнал, меѓутоа не можам да тврдам. Треба да се испита. За оно што не го знам, не можам да зборувам, меѓутоа сум слушнал дека има такви работи, меѓутоа тоа е во рамките на спекулација. Може би, не можам да зборувам дека има. Дали Венко падна како жртва на таа кодификација на македонскиот јазик на некој начин? Тој со таа азбука, со тој јазик, уште од почетокот падна во немилост. Значи, патот во наводници, пополочувањето на патот кон неговот пекол или политичко пропагање почна со тој процес. Почна со тој, така. Кој е всушност Венко Марковски и како еден човек со така висока политичка литературна функција во Република Македонија одлучува на крајот на својот живот да се пресели во Бугарија, да негира се она што го имал правено во изминатите 30 години и на некој начин да се декларира како бугарин, односно како изрод од македонскиот народ? Кој денес сака да го рехабилитира Венко Марковски? Вие сте човек со голем опит, со голем искуство. Постепено ќе се разјасни. Тоа се некој обиди, не, ајде да употребам дневно политички термин, за дестабилизација на Македонија. Некој сака кукавичко јајца да ни подметни. Во токму во овој момент кој имаме сериозни проблеми. Има од неупатеност до недобронамерност во оваа сета кампања што се води за Венко. Сепак не доваѓа во обзир никаква рехабилитација, бидејќи, нели, со тоа се урива, нели, воопшто логиката на македонизмот.